Видовме кој го направи најбрзиот сендвич. Дознавме и кој сендвич мене најмногу ми се допаѓа. Фишо го прогласивме за најдобар во категоријата на стабилност. А сега е време да видиме кој ќе го направи највисокиот сендвич во рок од 2 минути. И еве не тука спремни сите на своите позиции. Дечки, дали ги засукавте ракавите? Спремни сте? Да. Не заборавајте се, надпреваруваме во категорија највисок сендвич. Епа, тогаш може да почнеме за 3, 2, 1. Може! Опа, одма Фишо се фати со сецкање. Изляво му е омилена работа. Ке те викнам дома да ми сечкаш зелка некад. Добро, добро, Фишо ја остави зелката да видиме теа што ќе прави овој пат. Совка реди трева. Што, како беше ова? Бейби брокула. Бейби рукола. Бейби рукола, бейби рукола. Добро, одиме кај теа малку да видам до каде е она. Готова. Така, уште еднаш, со што беше твојот сендвич? Со кулен? Кауда, кулен, варена шунка. Варена шунка, тоа ми е многу интересно, варена шунка. Цуклев, кажи ми ти, што си у хороскоп вака, многу педантен ми изгледаш? Риби. Риби? А јадеш риби? Јада. Од конзерва или живи? Живи. Живи! Ајде, ова ти е Хулк Хоган. Кога да косиш треба. Цакат. Како си, кој потек, Фичо? Фичо потек. Фичо потек, така. Дечки, инаку имате уште една минута. Повторувам, една минута. Побрзете, ајде, затоа што времето тече. Се договоривме дека за 2 минути треба да ги направите вашите сендвичи, па ќе видиме чиј е највисок. Фичо, ти што преиш сега, кажи тука? Редам пола кило мртадела. За да биде повисок, а? Е, што и стабилен. Си ти? Јас би јадел да ти кажам, сендвичи. Фиксел лебовите на жито лукс. Супер изгледаат. Преостануваат уште 30 секунди. Фичо, ти со майонезиве, луковиве, до кај си? Курина. Без глупсен, ништо од бизнес. Така? Домакинска работа. Морам да ви соопштам дека преостануваат уште 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, крај! Готово е, готово! Ги направивме, може би, највисоките XL сендвичи во историјата. Како што можам да видам, ќе имам доста тежок избор. А за тоа е потребно метро. Епа, дечки, завршивме и во оваа категорија. А сега е време, како што рекле старите, два пати да мериме и еднаш да сечеме. А за тоа ќе го потребам ова прекрасно метро, кое што ќе го одреди победникот. Да видиме. Еве сум тука спремен да ги измерам сендвичите на нашите надпреварувачи. Да видиме кој ќе победи во оваа категорија на највисок сендвич. Со нетрпение чекам да го направам ова. Баш ми интересира, бидејќи вака изгледаат бабачко овие XL сендвичи. Да видиме. Совка. Твојот сендвич е точно 8 сантиметри и 5 милиметри, Совка. Добро е, добро е. Добро е, не е за подценување. Одиме со сендвичот на Фичо. Овој стабилниот. Ово е 9 сантиметри и 9 милиметри. 9-9, за маце 69. Добро, ќе видиме. Сега одиме кај Теа. А, Теа. Ова е 12 сантиметри и 7 милиметри. До сега, скоро 13, што е стандард. Да. А сега одиме кај Цуклев. Цуклев, ти пријателче, ти освен што си брз, гледам дека имаш 7 сантиметри и 6 милиметри. Епа, драги мои, според ова можеме да заклучиме дека победник во категоријата највисок сендвич е никој друг освен шармантната Теа! Аплауз за Теа! Епа, драги пријатели, дојдовме до самиот крај.
Каков заклучок можеме да извадиме од овој жито лукс надпревар во готвење? А тоа е дека со најновите XL левови, со XL парчиња, можеме да добиеме XL брзина, XL вкус, XL стабилност и XL висина. XL парчиња. Повеќе од колку што очекуваме.